Од понеделникот модуларната болница во Кочани ќе се примаат само пациенти за преглед, а согласно здравствената состојба ќе бидат препратени на понатамошно лекување. Моментално во болницата се лекуваат само 5 пациенти, од кои 2 се на повремена кислородна подршка, а се очекува за викендот да бидат пуштени на домашно лекување. Поради тоа, од понеделник модуларната болница ќе остане празна и ќе биде пренамената во тријажен центар. Ваква одлука донело Министерството за здравство по намалениот број на пациенти за хоспитализација и растеретување на здравствениот систем. Според последниот извештај на Министерството за здравство, во Кочани се регистрирани само 2 нови случаи на заразени со COVID-19, а бројот на активни случаи изнесува 41. Поради намалениот број на новозаболени, од наредната недела се очекува дополнително олабавување на рестриктивните мерки, со што Комисијата за заразни болести до кризниот штаб на владата предложи од 1 јуни заштитните маски да не бидат задолжителни на отворено, маските на сите затворени места, јавен превоз и секаде каде не може да се одржува препорачана дистанца, остануваат задолжителни. Да престане да важи забраната за групирање на отворено, при групирање на повеќе лица останува препораката да се носат заштитни маски. Да се дозволи организација за свадби и прослави на отворено со максимум 50% исполнетост на капацитетот во отворениот дел, но не повеќе од 100 гости. Максимум дозволен број на гости на една маса да биде 6. Спортските надпревари кои се играат на отворени терени да се играат со публика, но со максимална исполнетост од 30% од капацитетот на стадионот. Да им се дозволи на угостителските објекти да примаат по 6 гости на една маса, додека сите останати рестрикции за нив остануваат на сила. Останува на сила и полицискиот час.